Стратешкиот план на Државната комисија за жалби по јавни набавки, кога ќе се отвори, пишува во воведот мисија која е и има две приоритетни цели, од кои што приоритетна цел број 1 и приоритетна цел број 2, и замислете, во активност 1.2 во приоритетните цели има изработка на веб страна на Државната комисија за жалби по јавни набавки, нешто кое што сметам дека е дегутантно и кое што е смешно, заради тоа што, повторно ќе кажам, како што и кажав во првиот дел во моето излагање, срамота е да биде стратешка цел на оваа комисија изработка на веб страна во моментот кога ние се наоѓаме во систем кој што е апсолутно корозиран од корупција. Ги прегледав другиве приоритетни цели. Добро е тоа што барате да се, еве, зголеми бројот на вработени, да се направи електронска архива, да се воведе обуки, но сметам дека стратешка цел и приоритетна цел на оваа државна комисија треба да биде сузбивањето на процентот на корупција кој што е најприсутен во јавните набавки и во општењето со стопанството, со институциите. Сметам дека е смешно, повторно ќе кажам, држава која што е рангирана 111 место на Transparency International по индексот на корупција, да ја биде приоритетен план да изработи веб страна, но сепак јавноста треба да биде запознаена, па нека суди што е приоритет на нашите институции кои што треба да се занимаваат со ваквите проблематики во нашата држава. Благодарам.